Тони Михајловски е кандидат за градоначалник на општина Куманово од ВМРО-ДПМНЕ. Ова денеска го соопшти потпретседателот на партијата Владо Мисајловски. Михајловски е роден во Куманово. Тој е истакнат театарски, филмски и телевизиски актер, водител и стендап комичар. По завршувањето на Факултетот за драмски уметности во Скопје, Михајловски станува член на драмата при Македонскиот народен театар во 1994 година. Игра во повеќе театарски и филмски остварувања. Тој е поранешен член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Носител на советничката листа ќе биде Елена Доцевска-Божиновска. Што се однесува до СДСМ, за Куманово сѐ уште официјално не е објавен кандидатот за градоначалник. Познато е дека кандидатури поднесоа актуелниот градоначалник Максим Димитриевски, пратеникот и претседател на општинската организација на партијата Мартин Костовски, актуелната претседателка на Советот на општина Куманово Атина Мургашанска и директорот на АД Водостопанство Кумановско-Липковско поле Оливер Илиевски. Лидерот на партијата Зоран Заев вчера рече дека се објавени 35 кандидати, а допрва ќе се носат одлуки за големи градови, како што се Куманово, Струмица, Охрид и Битола. Во десетина општини, вели тој, нема да има кандидати и ќе ги поддржи оние на коалициските партнери. Локалните избори ќе се одржат на 17 октомври годинава.